Разговараме на тема сезона на чаеви. Чајот е најздравиот напиток кој треба да се консумира во текот на целата година. Ова утро во студиото на Македонија на утро е Љупче Трајчев, премиерно на оваа страна од студиото. Добро утро и добре дојде во нашата емисија. Добро утро, благодарам на поканата. Малку ја сменивме локацијата. Атмосферата и локацијата. Да, атмосферата, веќе навикнат во утринската програма. Ги поздравувам сите гледачи и посакувам да бидат заедно со нас. Се надевам дека ќе бидеме интересни, затоа што, како што кажа, почна сезоната на чаеви. Македонија е пребогата со чаеви и греота е тие да не се наберат и да се искористат онака како што треба. Како што разговаравме на претходната тема со претходната гостинка, биодиверзитетот беше тема на претходниот разговор, така и чаевите, тие се дело од природата, тие се дело од она што ни е дадено бесплатно, од она што ни е дадено во изобилие и треба да се искористи. Сезона на чаеви, некаде сме во средината на сезоната на чаеви, која што почнува на пролет, завршува во, предпоставам сега, првите 30 на дена од летото, или како, како и дајке ни кажеш попрецизно. Еве, ајде прво за жителите на главниот град. Каде може да најдат чај и да наберат скопјани? Па Скопјани можат... Бидејќи сме од Скопје, тука да, подоцна ќе зборуваме и за република. Според мене најдобрите локации за берење на чај е Скопска Црна Гора. И поради висината, знаеме дека има висина повеќе од 1500 метри Скопска Црна Гора и изобилува со многу ливади и места каде што може да се најдат различни чаеви. За разлика од водно, може и на водно, меѓутоа на водно, да речеме, изборот е многу помал. И добро, и експлоатирано е водно, многу експлоатирано, со жители, со возила, да, токму така, затоа јас секогаш ја препорачувам Скопска Црна Гора, која изобилува исто така со многу добра вода, алкална вода која што извира, има неколку чешми извори, локалните жители најдобро го знаат, тоа и оние кои што нели се љубители на природата, освен што има многу билки, има и многу добра вода. Во близина каде што јас живеам во населбата Илинден имаме на неколку ридови, најпознатиот е тоа е Ватовски рид кој што почнува нели од само некаде на почетокот од кај што е хотел Белви, сите го знаат, па се до за завршува до езерото Бучинци каде што практично и завршува општината Илинден, има неколку ридови на кои што има прекрасни чаеви, тие сега има моментот затоа што таа надморска висина е многу пониска од Скопска Црна Гора, додека во Скопска Црна Гора се уште има јаглика и куприва кои што се првите чаеви кои што може да се наберат. Таму практично и не е почната некоја сезона на чаеви. Тука и глогот, кој што исто така се бере во пупка и во рано расцветан цвет, кога има својата најголема лековитост, а глогот е најдобриот лек за срце природен, кој што придонесува, освен тоа што, да речем, на некој начин го средува притисокот, тој представува и како храна за нашето срце, поготово нели бобинките од глог, кој што за неколку месеци ќе излезат со сите оние фитохимикали кои што ги поседуваат, можат многу добро да влијат на нашето срце. Тие се на некој начин и плод и чај. Така да имаме ние, пребогати сме со чаеви, како што кажа Скопска Црна Гора, која што почнува од некаде од почетокот на мај, па се таму некаде до крајот на септември, каде што можат да се наберат буквално, да речеме, преку 30 врсти на чај. Како да се препознае тревката за чај? Дали е потребно искуство? Може ли некаде да се види? Има ли некаков водич за чаеви македонски? И потоа, како да се складира она што ќе се набере? Па вака имам... Прво, значи имам многу групи на Facebook кои што споделуваат, прават, имам и многу дезинформации од таа причина. Еве минатата година девојка која што набрала вртика, мислеше дека е жолта идучка трева, а вртиката, да речеме, не смее да се користи. Ако ја свариме како нормален чај, токсична, во многу мали количини може да биде лековита, меѓутоа тоа не се препорачува. Нели да се користи таа мала количина е различна кај секој организам, зависи како ќе ја прифати, така да таа исфрлена од користење во фармакопејата глобално, значи не се користи многу, а наликува многу, да речеме, на жолтата ајдучка трева или на смилјот која се гледа оддалеко, а смилјот е па една билка која што е одлична за детокс, поготово за црниот дроп, и е одлична за правење на
на оние најпознати антиич креми за разубавување и за пеглање на брчките, така да тие се, да речеме, три билки кои што наликуваат една на друга навидум, оне што не ги препознава, а може да се направи голема штета со вртиката, например, која што наликува на жолтата ајдучка трева. Сега почнува сезоната на ајдучката трева, ја имаме жолта и бела, и може да се препознае, има карактеристики по кои што можат да се водат таа, и затоа се вика, има латинско име кое што означува дека има 1000 листови. Самите, секојаш најлесно е билката да ја препознаеме по листните дршки, не само по цветот, зашто цветовите обично наликуваат, меѓутоа нема растенија кои што имаат исти мали ливчиња, оние кои што се близко до цветот. Секојаш тоа може да ја направи ова дистинкција, да речеме, помеѓу овие три билки. А сега, што е најбитно за чевите, да кажеме? Она што не се практикува кај нас, да речеме, прво е самото берење на чајот. Треба да знаеме кога да го береме чајот. Чајот, исто како и овошјето и зеленчукот, треба да биде зрел за да... Да, кога ќе даде најголемиот ефектот. За да го даде ефектот. Затоа што има луѓе, велат, јас испив толку и толку чај, немам никаков ефект. Ако чајот е берен после дожд, да речеме, тој нема никаква вредност. Тогаш чајот не меди, што би рекле пчеларите, не ги испушта оние состојки кои што треба да ги испушти за да ние имаме бенефит од чајот. Значи, најмалку 3 дена на јако сонце, чајот не се бере наутро на роса, освен одредени видови кои каде што се бере листот, да речеме, како што е бисерокот, кој што секогаш расте во роса и не е проблем. Меѓутоа, сите чаеви што се цветови мораат да се берат, сите, да речеме, обоени чаеви, сите оние кои што имаат боја, фактички самата боја се тие антиоксиданси кои што ги создават билката заедно со сонцето, и треба најмалку 3 дена за да тие на некој начин се створат и да го имаат тој бенефит. Ние знаеме, нели, после пороен дожд воопшто цвекињата не мирисаат. После 2-3 дена сонце, самиот тој опоен мирис го чувствуваме, почнуваат и пчелите да ги привлекуваат, да доаѓаат, и тогаш чаевите се берат. Тоа е многу битно. Како да се складира потоа она што ќе се набере? Да претпоставиме дека ќе научиме која билка како изгледа, ќе го погодиме терминот кога, значи, да се мораме набере. Сите работи да ги направиме она како што треба, ако сакаме да имаме здрав и ефективен чај. Што значи тоа? Значи, кога ќе ги береме, прво да кажам, самото берење на чајот, никогаш чајот не треба да се корне, секогаш се носат ножици или некој нож, да речеме, и слично, со кој што се бере билката, и секогаш не се бере 100%, него се остава најмалку 20-30% на местото кај што сме береле, ќе прошетаме, ќе најдеме уште чај ако треба. Меѓутоа, ако најдеме, да речеме, мајчина душичка која расте во мали жбунчиња, не треба да ја обереме цела, треба да оставиме и за пчелите, и на самото растение му треба малку цвет за да може да вегетира и до година, ако сакаме, треба повторно пак да бидеме таму и да го набереме во иста онаа количина која што ни е потребна. Значи, кога ќе го береме чајот, треба да го исушиме, меѓутоа никако на сонце, не смее да потемни чајот, кога се суши, значи, на топло место, меѓутоа во сенка, на провев, најдобро, или оние кои што имаат сушари, меѓутоа јас повеќе препорачувам природно сушење на чајот, и чајот е најбитно да се складира цел, значи, не да се сомеле. Исто така, ако се сомеле, тој за неколку, да речеме, за месец-два ја губи ефикасноста која што има. Секојаш чајот се складира онако како што се бере. Доколку видиме оштетени листови, потемнети, значи тие ги отстрануваме, немаат никаква ефикасност. И откако ќе се исуши чајот, гледаме дали е добро исушен. Ако имаме билки кои што се потемнети, ја смениле бојата, веќе не се зелени, преминале во жолто кафеава, тие исто ги отстрануваме затоа што немаат никаква ефикасност. Значи, мора сите овие работи да ги запазиме. И многу е битно да го береме делот кој што, од чајот кој што ни е потребен. Значи, да не береме цели гранки, затоа што количински, кога ќе го ставиме чајот, да речеме една лажица, ние ќе имаме 10 или 20% од цветот и повторно нема да имаме ефект. Например, ако береме камилица, ако ја береме камилицата, се знае дека се бере само цветот.
Сега исто така сезона на камилица, најубавата камилица ја има во Гевгелиско, таму има најмногу сонце. Да, кажавме дека ќе кажеме и низ Македонија каде може да се најде чај. Како се консумира чај? Чајот е најдобро, сите цветни чаеви што се се прават значи со попарување на една голема супена лажица со 250 мл вода да се попари само. Битно е значи водата да не биде многу врела, најдобра температура е меѓу 80 и 90 степени, тоа значи кога ќе почне да врие водата, да ја тргнеме една минута и додека најдеме, додека го поставиме чајот, станува идеална таа температура помеѓу 80 и 90 степени и се остава што е најбитно повеќе од 20 минути. 25 минути до 30 минути. За да успе билката да го испушти се тоа што и по можност, ако може 2-3 пати да се промеша за тоа време, тоа е идеално направен чај според мене. И многу е битно чајот, одредени чајеви не се засладуваат воопшто, ниту со мед, затоа што се прават некои реакции кои што се губи својството на чајот ако се додава за сладош, нели? Да, меѓутоа мед може. Медот е прекрасен, да речеме со ајдучка трева и лимон добиваме еден прекрасен напиток кој што го надоградуваме. Меѓутоа има чајеви кои што не треба да се засладуваат. Има на пример чај ива трева која што е фантастичен еден чај, го има само на неколку места во Македонија, да речеме најубавиот е одма под врвот на Солунска глава. Тој чај не треба да се засладува воопшто, е еден од најдобрите чаеви за дигестивниот тракт, како што велат во Србија има една изрека, ива трава од мртвок прави жива, значи луѓе кои што имале многу проблеми, дури биле во постела, има преданија во Србија кои што од тамошните травари кои што ги имам читано дека со ива трава на пример имаат излечено луѓе кои што имале баш хронични заболувања и тешки заболувања да речеме на дигестивниот тракт, на дебелото црево кои што се излечиле баш со и кои што се неретки болести во денешно време, кои што се современо присутни во животот на современо присутни се затоа што исхраната панели меѓу другото исхраната е индустријска, повеќето од исхраната е индустријска, многу малку се користат овошје и зеленчук да речеме во исхраната и се користи леп кој што е не интегрален, не е целозрнен. Леп кој што не е леп. Па може така да се нарече. Кога се консумира чајот во текот на годината? Кај нас владе мислењето дека во зимскиот период треба да се пие чај. Добро, сега некај сите луѓе, нели? Обично, кога ни е ладно да се стоплиме. Дали е тоа правило или треба преку целата година? Па најдобро е преку целата година. Може да се пие ладен чај, меѓутоа јас не препорачувам ладен чај, затоа што што и да испиеме, ако не е на температура на нашето тело, или мора да го излади, или мора да го загре, за да може нашиот организам да го асимилира. Така да најдобро е да се пие чај преку целата година. Топол чај е прекрасна напитка, да речеме, баш за жешките денови, кога ја секој утро го почнувам со чај. Значи, мене ми почнува утрото, пошто не пијам кафе, обавезно пијам. Првиот напиток ми е чај, вториот ми е цедено овоше и секојаш правам комбинација од неколку чаеви, да речеме, кои што сметам у моментов дека би ми одговарали или мислам секојаш желбата ми е различна за чај, имам голем избор на чаеви кои што нормално ги собирам сам и знам што сум собрал и од кај сум собрал и ете ке најавиме дека ќе се обидеме, го зборувавме тоа и при претходното гостување, ќе се обидеме да направиме една зеничка прошетка екипата на Македонска телевизија заедно со Љупче Трајчев по ќе одиме поблиску тука околу главниот град да имаме места да ќе се обидеме да снимиме како сето тоа изгледа подоцна и целата таа процедура и на берење и на складирање па и на сушење ќе направиме некаков напор некаква комбинација од повеќе моменти за да оставиме еден траен документ за гледачите да може да се информираат. Предпоставам дека се доловивме за чајот, дека има уште многу да се зборува на долгишни рокови. Главното дека е тоа, да знаат гледачите дека секојаш чајот, значи како што кажавме, да не се претерува со берење, затоа што секоја нова година,
секоја година може да си ги обноват резервите, да не се бере премногу, да не се оштетува природата. Еве имаме ние случај, веќе е истребен Салеп од кај нас, кој што го имавме во изобилие, меѓутоа се последниве три години јас не можам да најдам Салеп, иако успеав да го размножам на неколку места, а тоа е многу едноставно, кога ќе го извадиме главниот корен, има споредни коренчиња кои што треба да се стават на местото од кај што сме го извадиле главниот корен и до година ќе имаме десетина повеќе, меѓутоа несовесното корнење на цел и неоставање на дел од него во земјата дојде до тоа да ние во Македонија немаме Салеп, па имавме прекрасен Салеп по планините. Ние сакаме да кажеме новинарите дека еден гледач, ако сме успееле да анимираме со тоа што ќе го кажеме, тогаш е успешно она што го презентираме. Љупче Трачев, благодариме што беше гостин денеска во Македонија наутро. Најавивме, ќе снимаме емисија, ќе береме чаеви, а се гледаме и во следна прилика на следни теми. Благодарам на поканата. Јас сум тука секогаш да направиме нешто добро и да придонесеме со здравјето на сите нас. Благодарим уште еднаш.